Добро вечер, почитувани. Време за емисијата Импромту, која што се емитува секој петок на регионалната Од2 телевизија. Денеска ќе зборуваме за ловот, ќе зборуваме за ловната сезона и за здружението на ловци Охрид од Охрид. Затоа колку членови има, како функционира и како е да се биде таму некаде на планина, додека во студените и зимски денови сите ние сме во нашите домови. Дали колку дивеч имаме по планините и како истиот се заштитува во текот на зимата, во некој период кога нема доволно храна. Толку поради тоа, добро вечер му велам на мојот денешен гостин, кој што во име на Сдруженијето на ловци Охрид од Охрид, господин Зоран Целаковски, иначе стручно лице од ова Сдружение, ќе зборуваме толку на овие теми кои што ги зачнав. Добро вечер, добро ни дојдете. Добро вечер, добро ве најдов и ви благодарам за поканата, што можеме да учествуваме во ваша телевизија. Први да кажам еден историски документ, така речено, нашето Сдружение на ловци Охрид од Охрид, или поточно како парано ловно друштво Охрид од Охрид, датира од давната 1923 година како едно ловно друштво Охрид од Охрид. Со текот во 1998 година Сдружението на ловно друштво Охрид од Охрид со доделувањето на концесијата од страна на Министерството за земјоделие и шумарство или Република Македонија, со доделувањето на концесиите се формираме во Сдружение на ловци од Охрид од Охрид, кое го сечинуваат пет ловишта, доделени се пет ловишта, од кои две ловишта за крупен дивеч и три за ситен дивеч. Со вкупна, сите пет ловишта вкупна површина имаме околу 50.000 ектари за ситен и за крупен дивеч. Колку членови имате во друштвото? Нашето Сдружение за 2017 година до денеска број негде околу 373 членови, а негде можеме да достигнеме цифра до 400 членови, што можам да кажам дека сме благодарни. Така. И сега, ловната сезона нели е започната? Ке ни кажете од кога е започната, каков дивеч смее да се лови, каде се лови? Така, према ловиштата, како што реков, за крупен и за ситен дивеч, ловната сезона кај нас започнува од 1 мај, годината, од 1 мај, кој се лови срндач. Значи, по ловностопанските основи ни е доделено на концесија да ловиме срндач и тој се лови од 1 мај. Од 1 август почнува веќе прелетниот дивеч, а од 1 октомври ловиме дивата свиња, се лови, значи, од 1 октомври до 31 јануари на ранната година. Има ли досега прекаршувања? Еве кажавте дозволено е нели да се лови дива свиња. Што ако се прекаршува? Во ловењето не смее да се прекарши законот за ловство. Со самиот закон, во законот на ловство постојат од кој датум до кој датум треба да се лови. Значи, да кажам еден пример. Ако дивата свиња, на пример, ќе речеме, ако дивата свиња е дозволена од 1 октомври до 31 јануари. 31 јануари, ако на пример денот 31 јануари дојде во недела, или во петок, во сабота и недела не сме ловењето да се продолжи. Значи, сиво дивеч си имат време на ловење. Така, се почитуваат правилата, така? Па, во голем број се почитуваат. Значи, мора да се почитуваат правилата, затоа што казните се многу ригорозни. Ловењето се врши, знаат сите ловџи дека со платена членарина,
која изнесува 3500 денари и за секоја излегување во терен се плаќа дневна дозвола, која е задолжителна. Дневна дозвола по 50 денари, дневна дозвола се наплачува. И се знае, во законот за ловство децидно е кажано, ловец затекнат на терен без дневна дозвола се казнува од 1500 евра до 3000 евра. Значи, за 50 денари може да биде казнет 1500 евра. И самите ловци тоа го знаат и како што е следам, како ја стручно лице одговорно, дозволите како ловник, така речено, ние што викаме ловник во нашето здружение, во нашата професија постуваат името ловник, издавам дневни дозволи, гледам дека ловците стрикно се придржават, значи не излегуваат без да истат дневна дозвола во терен. Каква е ситуацијата во ете овие, како што веќе кажавте, под концесија кои што ви се локации доделени или ловишта, има ли дивеч? Видете, концесијата се доделуваат за 10 години, сега моментално за 10 години, а ловиштата за крупен дивеч ни се доделени на 20 години. Во секоја концесија то има, во секоја концесија се доделуваат посебно ловостопански основи. Во тие посебно ловостопански основи постоват натре во тие вметнати се колку дивеч, значи ограничен ни е бројот колку дивеч ние требит во тоа ловиште да остреламе. За тој острел ние на државата е плаќаме концесија. И зборот концесија, многу пати не знам дали некој може го имат разбрано зборот концесија, мислат дека ектари, колку задаваме ние 50.000 ектари, например, нашето здружение граничи. Не. Концесијата е остреланиот бројот на остреланиот дивеч во ловостопанската основа. Например, за 2017, ќе кажа пример. Јас треба да... За 2000, во ова ловна сезона, 2017. Значи, ловната сезона, јас треба да острелам, например, 30, и доделено ми е 33 срнски дивеч, грла, срнски дивеч. За тие срнски дивеч, јас треба да платам 99.000 денари концесија на државата, значи на доместо. Тоа е концесија. А вкупната концесија, значи за дивата свиња, за срнскиот дивеч, ми е негде 254.000 денари. Што мора таа концесија да се уплати, затоа што ние до 31 март мора да направиме годишен план, значи за ова, за 2017 година, за тековната година, годишен план, финансов план, да го доставиме до Министерството за земјоделие и шумарство, да платиме концесија или сега може да се даде и гаранција. Гаранција, значи мора гаранција да доставиш за тековната година за концесијата. Па потоа добиваме позитивно мислење, по разгледувањето на годишните планови, работата што имаме зацртано во тие годишни планови, добиваме позитивно мислење од Министерството за земјоделие и шумарство и така, значи, можеме да продолжиме со ловење. А како поминавте минатата година? Веќе, нели таа имаме целосно готова 2016-та? Успешно ли беше? Па видете, да ви кажам дека 2016-та година ни беше успешна. Ние имаме за цел, зацртано ни беше во ловностопанската основа да отепаме 52 диви свини. Па, ама 52 диви свини во двете ловишта, значи ловиште Брежани и ловиште Завој. Ние го остваривме тој број. За да се го остваривме тој број, за да се докаже дека се остреламе толку свини, имате едно правило кое ние, како концесионери, и тоа ловците го знаат, кога ќе му дам јас дневна дозвола на дива свиња и оди на лов, групава, например, ловци, оди на лов,
Острелуват дива свиња. Тие морат да го пријават кај мене, острелот на дивата свиња да го пријават, а јас да појдам таму на лице место да им дам потекло на дивеч, за да можат тие дивечот да го изнесат од ловиштето настрана, значи, до дома на живеење. Значи, до домот, до местото на... Да може да се изнесе. Затоа што може да има проблеми со полиција, може да го најде инспекција, значи, мора. Кој ќе појдам на лице место, да му да потврда за потекло на дивеч, дека австрала на дивата свиња, машка, женско, јас зема примерок. Должен сум да зема од Агенцијата за храна и ветерина, должен сум да зема примерок од срце, бубрек, сплина, крв да зема и крајник. Тоа го обавестувам ветеринарниот инспектор и договорени сме во вторник, значи во вторник тоа го замрзнувам јас, во вторник ни идет од Агенцијата за храна и ветерина возило и го испраќаме во Скопје на испитување. Од Скопје, од после испитувањето, добиваме ние мислење дали добро е или не е добро, дали има некоја болест во кај дивите свини. Ако има, ако се да не речеме, да најдете онако, да има дива свиња, ние морат на тоа место каде што е застрелана дивата свиња да остреламе други дивеч, да видиме дали тоа место од дошто е дојдена таа... Значи, дали некој вирусно... Да, тоа е железо, железо во крвта, тие работи имат трихинелозом, така ги викат и... Сте имали ли досега овакви случаи да се стопира, да речам, на некој начин тоа што е застрелано да не се јаде, а да мора да се видете, 2015 година имавме случај во Буково. Во Буково беше остреляна дива свиња. Беше остреляна дива свиња и најдено е тоа, таа она во... Али не е таа, например, да е заразна. Него во месото се наоѓаат поголеми количини на тие... Значи, во местото на пасење, значи, местоположбата каде што дивата свиња се движи и јаде, значи, тоа се наоѓаат. А не е, значи, тоа заразно да се зарази, значи, да се заотруват луѓе, не е тоа заразно. Така. Има ли одредени денови кога се оди во лов или треба само да се пријави како група? Споменавте дека група одат ловците, значи, се оди навечер, предпоставувам. Кога ќе почне ловната сезона, управниот одбор, заедно со председателот, се договараме како ќе почнеме ловната сезона и кои денови ќе се ловат. Например, ние имаме традиција, ловната сезона за крупен дивец, за дивова свиња, и пуштаме од 1 октомври со еден традиционален ручек. Значи, правиме, имаме 4 подружници и во секоја подружница, секоја година на изменично си правиме ручек. На управниот одбор донесуваме одлука. Кои ловни денови? По законот за ловство е секој ден ловен ден. По законот за ловство е секој ден ловен ден. Но ние преценуваме дека не може тоа да го направиме и од тоа отредуваме денови. Сабота, неделя и државни празници. Кај нас е договорено. Значи, таква одлука. Сабота, неделя и државни празници. Први 2018, например, наредната година, кога ќе го сумираме целокупниот износ на острелот на дивата свиња, ако бројот на дивата свиња е мал, а утврдиме дека на терен има доволно диви свини, можеме да издадеме ловење дополнително, значи среда, сабота, неделя и државен празник. Значи јануар. Тоа е јануар. 1-1, 31 јануари. Значи со одлука на управниот одбор можеме. А инаку ловењето може да се лови секој ден, евентуално
ако имаме странски гости. Значи ние имаме, се занимаваме и со ловен туризам. Не идат гости во странство, например, може да додат среда неделя, да бидат пријавени во полиција, доставена документација и со оним на терен да се поди, да се ловите. Така. Забране дивеч, кој е во моментов во Република Македонија? Забранат е мечката, рисот, јазовецот. Тие се нај, онако, наречно, рисот ни е загрозен. Се бориме сумија во таа една комисија за заштита на рисот, тој за балканскиот рис. На Галичица, па, трагаме, имаше една фотографија. Немаме на Галичица, на Јоламу, на Јабланица имаме. На Галичица не имаше, се појави една фотографија, како наводно на камерите. Тоа е забранет и гревот е, и се бориме да докажеме дека вистина балканскиот рис постојат и кај нас во Македонија. И во Маврово имаме примероци, Кичево имаме примероци, значи тие воја на 100 ектари таму. Значи тој ни е најзагрозен. А сега е појавена мечката во голем број и не се појавуваат и многу штета. Наречено по пчелите, по пченките, по лозовите насади. Па не знаеме сега што ќе би донесе Министерството за земјоделие и шумарство за тоа што таа мечката беше едно време пуштена. Ако утврди дека вистина се прави штета во огромен број, ќе мора да се дозволи да се лови. Нели дивеч, одбарајќи по храна, слегува надолу во зимските месеци. Ете, ја споменавте и мечката. Дали вие, како ловно друштво, вршите некој вид на прихрана за да не слегуваат долу, туку да може многу подостапна да им биде храната? На кој начин се изведуват? Видете, ги спомнаме тие ловостопански основи. Тие ловостопански основи, кај што се задолжуваме ние, тие ни се оврски. Со тоа што сте концесионер, така? Како? Да. Так. За секое ловиште изготвена е ловностопанска основа. Значи, на него постават граница на ловиштево. Значи, ако ние сме здружение на ловци, имаме 5 ловишта. Значи, секое ловиште си има своја граница. За крупен и за ситен. Во таа ловностопанска основа не само што е бројката на острелна дивеч, значи, што има за острелна дивеч, него вонезно е и обавезно определено прихрана на дивеч да се врши на таа ловостопанска, на секое ловиште. И прихраната се врши, например, сега се работуваме со Министерството за земјоделие и шумарство, ба сега ги добив овие нови за таа прихрана на дивеч за правене записници. Храна им фрламе. За крупен дивеч имаме енергетска и кабаста храна, сочна храна, така речено. Во таа енергетска храна спаѓа ченката, јачменот и житото. А во кабастата храна спаѓа компирот, јаболкото, сеното, може да биде зелка, што ќе најдеме, тоа фрлиме. Обавезно, полуостопанската основа ние 60 дена во студени зими, екстремни зимски услови, мора да фрламе, да ги прихрануваме 60 дена. Ако во тие 60 дена не престане зимата, должни сме уште 30 дена, 90 дена да ги прихрануваме. Во ловостопанската основа има основен фонд на дивеч, кој го има предвидено Министерството за земјоделие и шумарство. Значи, со преброавање. И тие имат утврдено дека во тоа ловиште, например, во ловиште Брежани, имаш толку дива свиња. Нормативот за секоја дива свиња е 300 грама е енергетска храна, значи, ченка, и 700 грама кабаста, сочна храна. И мора, значи, за секое прикранување, која ќе прикануваме ние, нормално јас не можам самиот. Мене ми излегуваат во пресред и управата, и членовите ловци, кои што се членови ловци, кои што имат джипот.
И одиме на терен и каде што мислиме дека имат, каде што врви дивечо, каде што мислиме дека може да се снајди, го едотураме таа храна. Едотураме, значи мора. Во ловиштето за ситен дивеч, кога ќе падне првиот снег, ние мора таму се дотура само енергетска храна, жито, јашмен, тоа е за фазаниве, еребициве, гулабиве, значи за ним претежно, за да можат да се снајдат во зимските услови. На секое дотурање на храна, ние правиме сега, ја ми дојде, записници. Записници и со кој биле на терен и на кое место е фрлено хранава. Во текот на годината, он Министерство за земјоделие и шумарство, значи, во зимскиот период, идат, ни прават контрола. Ќе дојдат кај мене в канцеларија и ќе ајде се одиме да видиме кај имаш дотурено храна. Ловиштава наши, селава фактички, гравитират во самото ловиште. Например, ќе земам, ако во Завој е непрооден, со джип не може да се излезе, со возило не може да се... Ние мора да имаме во самото ловиште магазини за храна. Например, за ловиште, Завој, си имам во Завој магазин и од тука после дотураме пешки. Да не мора со возило, да може едноставно да се... Значи, прехраната е најбитната основа за преживување на дивечот. Значи, ситниот дивеч, пердустиот дивеч, немат гајле од студ, од дош, али од храна, од глад, човисен. Е, сега, Министерството нели се грижи и за здрав дивеч да имаме. Знаеме и дека се вакцинира истиот и тоа се фрлаат одредени вакцини, мамци, кои што... Нели, колку пати се вакцинираат, против што, против беснило ли, на кој начин оди тоа? Видете, ние имаме, тоа го прави Агенцијата за ветерина и храна. Таа годишно, мислам дека, три пати или четири пати фрла годишно. Ние имаме склучен договор, кој е уврзувачки договор, со Агенцијата за храна и ветерина, што ловците, или ние како Сдружение на ловци, мора да остреламе лисица. Лисици. Значи, имаме одреден период. Јануар, февруар, март, мај, јуни, јули, септември, октомври, ноември, декември и јануари другата година. Значи, во тие време, тие фрлет мамци. Тие мамци, тие се ампули. Против беснило. Во тие временски период ние мора да остреламе лисица и доставуваме, ако е во можност, целокупно, ако не, јас како ловник одам таму на лице место, земам крв, обучени сме за таа работа, земам крв од срцето и главата. И испраќаме до Агенцијава за храна и ветерина. Заедно пак во соработка со ветеринарни инспектори овде, значи во соработка. До сега не е појавено беснило во нашиот регион. Значи во нашиот регион е, например, ние сме голем регион, значи од Кичево, од Брежани, према Ресен со Демишки са, значи 50.000 ектари, кај нас не е пријавена лисица да има беснило. Значи од овие примераци. Значи и тоа, значи тоа обавезни сме ние да го негледаме, да го пуштаме во Агенцијава за храна и ветерина. Сте имали ли случај во екстремно студени зимски денови да ви се пожала, да речам, селани од поблиските села, како дивеч им напаѓа живина, значи трагајки по храна, да бараат помош од вас? Пример, лисици, волци да слегле буквално во домовите што се вика, во трлата, кај овците, кај живината што ја чуваат? Имаме примери. Нарочно за тоа што овдека во нашето ловиште имат доста овци. Имаме орман,
имаме лакочере, имаме лескоес горе. Претежно овде како орман, волкот, имаше доста волк и им нападаја на овие, на овчарите. Прави штети, така. И има доста штети, но секој овчар, стопастојник на овците, е должен да пријави кај нас и кај волштине да пријави. Па преземам акција. Преземам акција, хајка на штетен дивеч. Тоа го правиме по секое обовестување од страна на собственикот на овците, а годишно ние правиме самите хајки на штетен дивеч. Па досега имаме отепано за 2000 острелено за 2017 година негде околу 5 волци, што е уба бројка, добра е бројкава. И ќе продолжиме пак да правиме хајки на секое штом се жалат овие собственици, а ние ми излегуваме во пресред да бидеме активни на терен. Споменавте преска дека има голема заинтересираност и за ловен туризам. Од каде претежно доаѓаат? Значи, какви се нашиве, да речам, ловишта, атрактивни ли се за странците? Видете, нашето ловно друштво, дружинијава на ловци Охлид до Охлид, како што реков, располага со две ловишта за крупен дивеч и три ловишта за ситен дивеч. Ко ќе напомнам, три ловишта за ситен дивеч, значи, кај ситниот дивеч е заинтересираността на ловците е поголем. Имаме ловци од Италија, од Грција, од Албанија, претежно тие ни се најблиски, за прелетен дивеч, значи прелетниот дивеч од 1 август, под Полошка, Прлица, значи и Гулап ние. Од Грција ми се за фазан, а талјаниве ми се расположени за ребица каменјарка и ребица полка. Значи, ловниот туризам добро е да го спроведуваме, го тераме некако, се движиме, ама тоа е мало. Сега баш пред 3 дена ми се најавија ловци дека сакаат да идат од Данска. Некако ние направивме пред 4 години имавме на сајм, дека во Билјанини извори, направивме еден проспект што натре имат ценовник, што треба да се острелат сите работи. Соработкава со мислам ја се по моје, соработкава со агенцијеве за туристи. Аха, туристичките агенции. Туристичките агенции. Некако не не... Значи, треба да се подобри соработка. Соработката не е... Повеќе да ве промовираат, може. Не знам јас, затоа што ова го кажувам од искуство, имам јас ловци од Грција. Од Грција иде, тој овде, во Охри. Лови од 6 до 10. Еден период, значи во текот на денот, има две ловења. Од 6 до 10 и после од 14 или од 16 до 20. Так. Има, значи, два периода. Од 16 до 20 гостинот седи во хотел, нема каде да излези. Кога ќе доди тој овдека во Охри, кој ќе види во ова езеро, значи кај нас, имаме богатство ние. Значи, сака да се прошета. И многу пати ми се има случајно да самите ловци барет, ко ќе вијат ова убавина кај нас во Охри, барет да си дојат фамилиарно. Значи, да може, значи, имаме сместувачки капацитети. Да, има и што да понудиме, така, да. Имаме да ги сместиме фамилиарно, жена, деца, да си одат на плажа. Во текот на временскиот период, тој што е слободен, си биде со ним и после пак ќе си излезе на рекреација на лов. Значи, од овие агенциве немаме соработка некако и бараме, јао и апел, да имаме поголема соработка. Значи, овие странциве што идат, самите се снаоѓаме, ги бараме по пријатели, по
Се промовирате сами? Сами се промовираме по пријатели. Ево, сега имамо Данска, имамо Турска закажано, затоа што секој странец, кога доаѓа во Македонија, мора да се пријави, да ми се најави мене, па да ми достави документ, име, презиме, име и презиме, пушка, тип на пушка со која ќе лови, калибар, број на пушка, оружен лист дека има, и ми ги доставува целата документација. Со таа документација, јас одам, му пуштам нему документ, дека како писмо покана, му пушта во странство, а потоа ода во полиција, го пријавува, за да може, а тој ќе ми каже на кој граничен премин ќе помине, за да може на тој граничен, значи, соработката со полицијата не е многу добра, со граничната полиција не е добра. Едно време пред 4-5 години беше кога одевме меѓутлија, например, самите одевме таму да ги причекаме гостите на самиот граничен премин. Сега е веќе соработката готова, е сега све... Што ми има цела документација, нели? Сега е готово, одиме преку факс, се пуштат. Значи, нема никаков проблем да си дојде на граница, се пријавува со писмото, симет граничариве таму, све доставено, пушка тој и тој и ги пуштат. Значи, тоа немаме никако онако. Се иде овдека, се лови, го сместуваме, го пријавуваме пак повторно полиција, дека овие три дена и ни се гости, тие ловци за ситен дивеч или за крупен дивеч. Значи, добро. Кога е поголема заинтересираност? Во летен период или во зима? Па вака, за да се лови. За... Кога е потребно? Во летен период. Во летен период е, за... пошто е прелетниот дивеч, под полошката, прлицата, тие обожавето. После 11 октомври, фазанот, ерибицата каменјар, како што реков, значи тој се лови до 15 декември. Значи сега, овај период е токму тоа. 15 декември, точно. Да, и тоа. И шлуката. Најинтересна им е шлуката на талјаните, например. Талјаните, шлуката му е планинската шлука, му е најинтересна за ловење. Луѓето се се залюбени во тоа. И, значи, појче е летниот период, значи, се вава тој ловен туризам. Така. Е, вообичаено, нели, морам да ве прашам, имате ли некои вие проблеми како здружение и воопшто со ловиштата кои што ги имате, нешто да имате потреба некаде нешто да се реагира, или? Не. Ами, значи, вака се... видете, уште ова го испуштив. Во тие ловостопански основи што ги спомнав, значи не само остров на дивеч, не само прихрана што треба да ги доставуваме, значи одредена количина како што е доставено Министерството за земјоделие и шумарство, него ние во тие ловостопански основи имаме обврски и да населуваме дивеч. Не само да тепаме, да за остров. Например, во ловиштето за ситен дивеч, ловиште белчишта, ловиште мишејишта и ловиште косел, јас мора годишно да населувам по 100 фазани. Значи, 300 фазани треба во тие ловишта. А плюс во ловиште Брежани, како што го имам предвидено, дека атрактивно ловиште ми е, по развојна програма, сам јас што имам направено развојната програма, имам зацртано да пуштам уште 100 фазани. Значи 400 фазани годишно ние пуштаме во циве три ловишта. Фазаните ги набавуваме од фазенерија Јасе, Катланово. Значи први 15-ти склучуваме договор. Април, мај тие си имат предвид дека 400 фазани ние на рати ги земаме, значи кога почнеме февруар, март, април, мај, си ги плаќаме тие. Во август, септември, значи фазанот се застрелува мој од 1 октомври. Значи ги пуштаме ние таму, значи ги земаме и во секое ловиште заедно со инспекторот се прави записник од кафезите ги пуштаме во ловиштето. Значи, 400 фазани ние мора да пуштиме. Плюс,
Ова е за перјас дивеч. Исто во ловиште да закупен дивеч. Во ловиште, брежани, треба да населиме 5 диви свини. До 2016 година требаше да населиме 25 диви свини. Значи, по ловно стопанска основа, 10 требаше да населиме во ловиште Завој, 10 во ловиште Брежани. Пошто, ми кажав дека ловиштето Брежани не е по-атрактивно, во развојната програма имаме доставено, кога сте ги земале концесиите, имаме речено, напишано дека ќе пуштиме уште 5 прасиња плюс. И, значи, 25 прасиња пуштаме секоја година во ловиштето, во ловиштата. За острел, тие се за острел. Значи, и фазаниве исто се за острел, ќе ги пуштаме. Значи, така ти налага Министерство за земјоделие и шумарство и мора да тие ти се обврски по ловостопанските основи, по законот за ловство, како да кажа. Што има во ловостопанските основи, исто е врзан со законот за ловство. Ако не испуштиш, ако не исполниш една обврска од ловостопанската основа, која ти е зацртана во таа онако, идат инспекторот, прави контрола за прихрана на дивеч, немаш набавено толку, документација немаш дека не си набавил, ома ти дава решение за стопирање на ловењето. Ти дават одреден рок, до кога треба да, или, например, фазани немаш пустено, или дива свиња. Ти дават одреден рок да тие да ги исполниш, а знаете вие, ловчиве, како е ти на среда ловна сезона, да му го стопираш ловењето. Тоа е, значи, не е пријатно. И како ќе му кажеш на ловечот, што планирал да пушта, а нема пуштено. Значи, затоа на времено, според планот кој што го работите, веќе кажавте, го имате унапред за цела година. Председателот на ловното друштво ми е Таврски Благоја. Ова веќе трета година му е. Соработката меѓу мене како ловник и тој како председател ни е многу добра. Соработката меѓу председателот и самите ловци, како ше реков 400 ловци, е многу голема. А тоа е една од најважните работи за да може едно ловно друштво да обстане. Значи, ако председателот не соработува со ловците, не може да просперирате на ловно друштво. Тоа е толку добар, што вистина имат збор кај сите ловци. Значи, што треба и за помош, и за членаринава да се измири на време, значи, може да им рече и да би, за да можеме ние пари да, ако да соберете за ние од таа членарина, за вашите обврски не за подмирите. Тука е. Прво и прво, треба да се набави дивеч, треба да се набави, да се плати концесија, 255.000 денари, плата за нас, так. Па за возилото, па ше треба, трошоци многу има. И вие сте постојано на терен, тоа е повеќе од, сигурно, веќе кажавте, вршите прихрана, достава, водите на лов, значи постојано сте по ловиштата. Ние, нон-стоп, работно време немаме, значи нон-стоп не. Морат. Ловочуварската служба добра е. Тоа е една работа, немата дозвола. Немата дозвола ни е и контрола на самиот терен кои ловци се. Значи, не може ловец да не извади дозвола да влезе внатре во ловиштето. Ловците се толку сега свесни, што самите, значи, си ваѓат дозволи. Не можете, ако се најдат двајца ловджи, не го прашува тој или имаш нема дозвола. Не го идет кај мене и ми викат го најдов него. А кај мене тој вече нема дозвола. Нема. Или, ако е толку несвесен за 50 денари немна дозвола, да плати 1500 денари, тоа е огромна. Тоа е апелот. Апелот до сите ловци. Немна дозвола е 50 денари. Знат тие кај може да истат нивна дозвола,
Значи, никаков проблем. Я съм на разполагане 24 часа, им наречено. Значи, во всяко време да ми се яват, я дневна дозвола им дал. Самите ловци знаят, за 50 денари да не се страмиме. Казните са ригирозни, како ще реков, без дневна дозвола 1500 евра. На терен, ако го найдам ложие, значи, не може да му попуштен. Затоа што законот за ловство па и за мене е многу ригирозен. И тоа многу пати му кажувам на ловците. Ако јас го пропуштам, тој ловец, без нема дозвола, некој ме пријави мене, за мене како одговорно лице е 3000 евра казна, 5 години да нема право да се запослам ново работно место и 8000 евра за здружинија на ловци. Што може да ми направи еден ловџија или тие 50 денари, да ги речем? Токму поради тој законот нели ги пропишал овие казни и сосема е во ред, нели, за да се направи еден ред воопшто и кај сите? Затоа што ова е здружение, како ше реков јас, председателот се дружи со сите ловци, ја исто така, и управниот одбор, здружение не сме приватни. Значи, приватнаци не сне. Ловците сами си одбират кај сакат на кој терен. 50.000 ектари имаме. 400 ловци. Тоа е голем терен. Значи, не може, значи, немет густина на ловци да се сметат едни со други. Значи, не им определува ја кај ќе одат. Значи, тие кај ќе сакат. Затоа што во приватно ловиште или ти одредува терен. Денеска идеш ти на тоа место, ти таму, таа група на тоа место. Кај ме наводат, кај шо сакат. Само да кажат во кое ловиште и каде, на кое место чуден. Значи, тоа е. Дружењето е затоа што се бориме, јас сум 27 години овдека во ловново друштво, се бориме ловново друштво да остане. Друго е здружение. Ловново друштво е од сите ловци, не е моје. Не е од председателот, не е од управниот. Ние сме минлива работа. Управниот одбор е минлива работа, председателот е минлива, менлива, и јас сум менлив. А здружението мора да остане. Значи, друго е, кој ќе речеме, наше е ова. Наше е од сите ловци. Значи, јас му кажувам, наше е, ако идам јас на терен да брка арами, ловци, јас трошам бензин. Од кого? Од самите ловци. Значи, ја и мене на терен ме кошат 1000 денари да појдам од овде, Буково да појда да ги бракам. Значи, од самите ловци. 1000 денеска, 1000 утре, парите во тоа. Да не дојде на нула, да нема да платиме концесија, ќе се ступират ловењето, ќе пропадне главното друштво. Каде? А вака ни е убо. Сите сме заедно, све е наше. Управниот одбор, си имаме собрание, собранието и то си носите одлуки. Значи, како ќе си носим одлука? Према закон за ловство, така ќе си ловиме. Така. Ваше Бубо, ни објаснавте некои работи за општо и за ловењето и за самото друштво, како функционирате, кои ги имате права, но кои обврски ги имате како ловно имаме, сдружение? Нашето сдружение на ловци Охрид исто стопанисува со размножувалиште за дива свиња. Во атарот на село Долно Лакочере, меѓу Долно Баникот, така речено, меѓу Долно Лакочере и Орма. Со вкупна површина од 11 ектари. Значи, легализирано ни е. 2003 година е изградено. 2003-2004 година. Во него имаме дива свиња, што ја размножуваме. И овие, што ви спомнав преска, овие дивите прасиња, што треба да ги пуштаме во ловиштево, ни се наши собствени. Значи, за ним пари не даваме, него самите собствени прасиња си пуштаме во ловиштево. Значи, тоа е еден допринос за ловно друштво. Имаме зајачарник, изградено размножувалиште за зајак од 2 етари, исто во собственост на ова на дружини и на ловци, тој ми беше поразовен на програма и го изградиме, значи 2 етари, си ги исполниме условите,
се го изградем ни тој. Значи, добро е што едни сне од Сдруженија на ловци, што имаме размножувалиште на тоа. Од редките. Да. Канцеларија имаме, значи собствена канцеларија си имаме, на Дејан Војвода, број 2. Сепак, во центарот на општината. Преводни средства имаме, джипс имаме, значи може да... Значи, канцеларијата работи од 7 до 14, значи, ностоп ни е отворена канцеларијата. Секој ловджија во секоје време може да достави потребна документација, што треба имат потреба за подавање за оружје, потреба да уплати членарина, дневна дозвола да истави, ние сме, значи, отворени. Постојано достапни. Постојано достапни. Така. Ви благодарам на вистина што се одзвавте на поканата. Продискутиравме, повторно ќе кажам, за Сдруженијето на ловци Охрид од Охрид, за, повторно ќе кажем, сите обврски кои што ги имаат, но и за тоа како изгледа еден ловен ден, кажавме, но и какви се ловиштата во овој регион, во нашиот Охридско-Струшки регион, што ви се рекло. Ви благодарам на вистина што гостувавте во Одва телевизија и се надевам ќе се видиме за некоја следна прилика. И вас благодарам на поканата, па се гледаме во следна. Благодарам. Почитувани, денеска зборувавме за ловот во емисијата Импромту на регионалната Одва телевизија. Верувам дека ви бевме интересни со оваа тема. Благодарам на вистина што ви следевте и ве поканувам и понатека да останете на Одва телевизија. Пријатно.